Конечно најден клучот за преговорите со името. Како тие да успеат, ни кажа вицепремиерот Османи. Тоа што сметам дека е клуч за успехот на овој процес е дебатата да не се одвива преку медиуми. По изјавата на Османи, вчерашни Новости решија да ја проверат оваа теза и да организираат дебата за географската додавка Горна, со луѓе кои секојдневно се соочуваат со вакви и слични придавки. Марти 99 е со своите соговорници во другото студио. Лека ноќ, почитувани. Овде сме со граѓаните од Горно и Долно Дупени, Преспанско. Зборуваме со Ангеле од Горно Дупени, кој е трговец со јаболка, а од другата страна е Гаврило од Долно Дупени, кој е туристички работник, меѓутоа, нели, на сезонска работа во вчерашни или попознат како ведермен. Добро вечер на двајцата. Добро вечер. Добро вечер. Така, граѓаните на Македонија не знаат што да очекуваат од географската одредница. Еве, вие веќе го имате, нели, тоа искуство со Горно и Долно Дупени. Кажете ми, какви се предностите и недостатоците на тоа, нели, да се има географска одредница? Па добро, ние од Горно Дупени сме многу задоволни со новиот предлог, со името. Така. Ние како горнодупенци израснавме во едни многу убави времиња, значи, многу убави услови, со едно чувство на доминација во однос на оние од Долно Дупени, нели, затоа што не е исто да си од горе или долу. Бе, ти ме тупиш ме нешто, географска одредница си е географска одредница. Ние мислиме Горна Македонија дека не е добро решение, зашо може да дојде до забуни до идентитетот кај жителите на Долно Дупени, што ќе треба да објаснуваат дека се долнодупенци, ама Горна Македонија. Новите генерации скроз ќе се изгубат, значи скроз нема да знаат што е горе, што е доле. Ама види сега, како да ти кажам тоа, и ти да си во Горна Македонија, пак ќе си долу. Немојте да ги извртувате овие работи, додавката не може да влијае врз идентитетот. Како мислите не може? Така бе, како? Што е битна додавката? Што е битно дали горно или долно на крај крајова? На крај крајова ние увек ќе си бидеме дупени. Тоа никој не може да ни го смени. Е, да, така е. Е, што да, така е, бе, па дај треба иди. Што вие со дебати, треба временска да се чита, не? Време во суво во Долно Дупени, што значи ќе бидеме болно дупени. Имињата тука од секогаш беа спорно купени. Чисто горно Македонче од Долно Дупени, време да кажеш дека не сркаме нафта со лажици супени. Не мењаме име, а мењаме страни. Ништо ново, ист е бордот, стара школа, нов професор, а стариот Јово. Се прашувам дали одново го гледаме филмот од прехлани и дали уствари го чекаме Годо, или тоа живот што го викаат у Македонија. Ведермен.